Претседателот на Република Македонија Стево Пендаровски при својата посета на Тетово ги посети просториите на фудбалскиот клуб Љуботен, кој оваа година прославува 100 години од формирањето. Претседателот на Република Македонија Стево Пендаровски при својата посета на Тетово оствари средба и со раководството и дел од играчите на фудбалскиот клуб Љуботен. На средбата се разговараше за актуелни случувања во клубот, но и за проблемите со кои се соочува раководството на Љуботен. Претседателот Пендаровски имаше можности да ги разгледа фотографиите кои сведочат за минатите генерации на најстариот фудбалски клуб во Македонија. Денеска бевме посетени од претседателот на државата, Стево Пендаровски. Го запознавме со актуелната состојба во клубот. Накратко му беше презентирана историјата на клубот, низ декадите наназад. По повод 100 години му беше презентиран планот и негово залагање за помош околу организирањето на настанот 100 години ФК Љуботен. Од негова страна беше кажано дека ќе стори се што е во негови рамки за да го организира, да го помогне организирањето на настанот, да го помогне функционирањето на клубот. Беше запознат со историјата. Нас како клуб ни претставува огромна чест што бевме посетени од претседателот на државата. Мислам дека и прв пат во историјата на клубот некој висок функционер во државата да биде, на негово барање, да биде наш гостин и заеднички да му ја презентираме нашата историја. Претседателот беше информиран дека клубот моментално се соочува со финансиски проблеми, не само за основна егзистенција, туку и за организирање на соодветна прослава за одбележување на јубилејот 100 години од формирање на клубот. Бев во најстариот фудбалски клуб во нашата земја, Љуботено, кој оваа година слави огромен јубилеј, едно столетие од постоењето, и за жал уште кубурат со финансии, не може да го затворат тоа, иако сакаат да направат само една скромна прослава. Така, во таа смисла сакам да се задржам и тука и било каде во нашата татковина на позитивни примери на луѓе кои се меѓу нас, меѓутоа сѐ уште не знаеме колку вредат и колку реално придонесуваат за позитивниот имиџ и на народот и на земјата и многу подалеку од нашите граници. Претседателот Пендаровски од раководството на фудбалскиот клуб Љуботен, кој оваа година прославува 100 години од формирањето, на подарок доби официјален дрес од клубот, книга за историјата на ФК Љуботен, како и сезонски билет за сите натпревари на клубот.